последните десетина дена од животот на мајка ми, некои 40-тина дена по незината смрт. Така што јас итно заминав за Битола, мајка ми живееше таму. Без ништо, значи без компјутер, без тетрадки, без пенкала, без ништо од потребната апаратура за пишување. Отидов само со мобилен телефон. И некако во таа ситуација, единствено што можев да правам за да ја прифатам ситуацијата, да се справам со неа, беше да пишувам и да го објавувам веднаш она што го пишував. Социјалните мрежи ја даваат таа можност за брза интеракција со публиката, која што не ја дава печатената книга. Така што, нели, обично добивате реакција од луѓето кои што тоа го читаат во вид на лајкови, па потоа пишуваат коментари. Така што тоа е, да кажам, еден нов аспект, ова можност што ја дава Facebook. Така што е интересно како медиум, меѓутоа во никој случај не може да ја замени книгата. Сушно станува збор не за проста илустрација на расказите на Бети, туку за визуелно прераскажување на оно што е внатре. Значи, вградење на нови емоции, создавање на нови емоции, пренесување и така. Она во моментот кога ќе го прочитате, вие создавате одредени визуелни слики во мозокот кои не се баш сосем јасни. Тоа, например, Анка е многу добро го опишал во неговото дело визуелно размислување. И тие слики, тие трагови што оставаат, што остануваат кај вас, вие ќе ги извадите некако, дали визуелно, дали текстуално, или како.